Обид за пуч во Црнагора, анексија на Крим, македонскиот референдум за името и 27 април, нереди во Грција, оружје за Србија и најново африканската стратегија. Во сите овие настани сценарија, медиумите од рангот на CNN и New York Times и аналитичари и истражувачи како Марк Галеот и Хауард Амос велат дека има поеден човек на Путин. Кои се соколот од Кремљ, стратегот, хирургот, готвачот, кои работат од Македонија до Африка? Кои се најважните луѓе од сенка на Кремљ, побарајте на slobodnaevropa.mk.